Благодарам, почитуван претседавач со комисијата Бојан. Значи, поднесов амандман во разделот 13001, Министерство за транспорт и врски, да се предвидат средства во висина од 321 милион 875 илјади денара за изградба на пат Смилјанци – Владимирово, односно поврзување на Радовиш со Берово. Патот е потреба и идеја која живее многу години, за жал сѐ уште нереализирана. И поврзувањето на овие две општини се сведува на шумско-камионски пат, кој готово да нема никакви технички карактеристики, способности за нормално одвивање на сообраќај. А потенцијалот на регионот е итекако голем, како во однос на туризмот, рурален развој, отварање на соларни фарми и така натаму и така натаму. Значи, погодно место да се лоцираат сите овие активности и се надевам дека со ова мое малку пошироко објаснување ќе придонесам Министерството да размисли да го прифати овој амандман и да направи едно добро дело за Радовиш, за Берово, за развој на овој регион. Благодарам.